Почитувани, Македонската опера и балет, најстарата институција за опера и балет во државава, со одлука на Зоран Заев, го менува името и станува Национална опера и балет. Заев ја брише придавката македонска од институцијата која со години претставува символ на македонската култура. Оперскиот ансамбл е создаден уште во 1947-та, додека балетскиот бил конституиран во 1949 година. Од основањето до денес, оваа институција приредила безброј оперски и балетски претстави. МОП е символ на културата во постасномска Слободна Република Македонија, гордост на седум генерации. Првата македонска балетска претстава, Македонска повест, на Глигор Смокварски, е изведена во 1953 година, а една година подоцна, во 1954 година, изведена е и првата македонска опера, Гоце, на Кирил Македонски. СДСМ не води грижа за културното наследство и колективната меморија на народот. СДСМ распродава се, дури и она за кое тврдеа дека го зачувале. Зоран Заев тврдеше дека институционалниот идентитет е зачуван. Сега, откако договорот за промена на името почна да се спроведува, гледаме дека Заев лажел. Институционалниот идентитет не е зачуван, напротив, тој е изгубен. Називот Национална опера и балет е недефиниран и непрецизиран која држава претставува. Кога претставниците на МОП ќе одат на претстави во странство, името на институцијата ќе внесува забуна и никој нема да знае од која држава чија култура претставуваат. Зоран Заев и СДСМ свесно го понижуваат македонскиот народ, како и неговата историја и култура. Оваа власт нема кредибилитет повеќе да ја управува Република Македонија. СДСМ мора да си замине. Масовното излегување на претседателските избори и победа на Гордана Силјановска Давкова ќе биде причина за распишување на предвремени парламентарни избори на кои граѓаните ќе го испратат Зоран Заев и СДСМ на темната страна од историјата. Благодарам.